Штипскиот универзитет распиша конкурс за над 3800 бруцоши. Ќе ги привлекува со нови студиски програми, настава на англиски и стипендии. Во трката за студент повеќе речиси сите факултети оваа година ги модернизираат наставните понуди и ги адаптираат на интересот на младите генерации. Имаме нови програми во повеќе сфери, значи медицина целосно е, и од оваа година има дентална медицина, мислам, има нова студиска програма, Факултетот за медицински науки, континуирано сите факултети го унапредуваат квалитетот на програми, да кажеме дека техничките факултети исто така понудија нови програми, интересни, мехатроника, на Факултетот за природни технички науки имаме инженерство на животна средина. Она по што УГД се разликува од сите останати универзитети во државата е воведувањето на акредитирани студиски програми на англиски јазик. Новитет е програмата на англиски јазик на Факултетот за медицински науки. Значи, постоеше на Факултетот за правни науки, а сега и на Музичка академија, сега имаме и на Факултетот за медицински науки. Сметаме дека тоа е една атрактивна програма, посебно од интернационален аспект, бидејќи многу малку универзитети имаат таков формат на студирање на англиски јазик, на медицински науки на англиски јазик, веруваме ќе допринесе значајно за подобра интернационализација на универзитетот. На овој начин УГД се надева да привлече колку е можно повеќе странски студенти. Во моментов меѓу нив најдоминантни се Турците, но има интерес и за студенти од Израел, а поради војната голем број странски студенти од Украина се префрлаат на балканските универзитети, што е шанса и за Штипскиот. Ковид неизвесноста и понатаму во неизвесност го остава и начинот на кој годинава ќе се следи наставата. Веќе разработуваме модели за хибридно учење и сигурен сум дека ќе успееме на некој начин да одговориме таму кај што имаме поголеми бројки да бидат предавањата, на пример, онлајн, а вежбите и проверката на знаењето да бидат со физичко присуство. Тоа се модели кои што во моментот ги разработуваат факултетите и мислам дека ќе можеме да одговориме, независно ќе се прилагодиме на состојбите какви и да се и како и да се случуваат. Инаку првиот уписен рок е од 25 до 30 август, но онлајн пријавувањето веќе е во тек. Од вкупно 3800 слободни места, 2200 се со државна квота, 913 со кофинансирање и 755 се воредни студенти. И оваа година за најдобрите кандидати УГД има обезбедено стипендии, која што претставува ослободување од едногодишната партиципација за студирање.